Во центарот на Македонија, во мала клисурка од питоми ридови кои се издигаат кај Вардар, лежи градот кој го носи името на главниот словенски бог, на земјата, водите и на подземниот свет, Велес. Богатите околни археолошки наоѓалишта сведочат за животот што се одвивал тука уште во преисторијата, а малата топчеста флейта окарина за големите музички и уметнички дострели во древноста. Во бронзеното време, овие простори ги населувале познатите пајонци, а во антиката биле бедем за одбрана од дарданците, а подоцна и од римјаните. Денешното име Велес за прв пат се спомнува во 1018 година. И тогаш, во средниот век, забележлив е бунтовниот дух на велешани со создавањето на богомилското движење, а и вековите подоцна со појавата на ајдутите и на познатите солунски атентатори, гемиджиите, како и бројните борци загинати за Македонија. Велес има долга традиција со типична велешка староградска архитектура. Тоа е град со многу цркви, со специфична црна џамија, со првата гимназија на Балканот, првото училиште, првата библиотека, првиот музеј. Старата архитектура се измешала со новата, па куќите денес се бакнуваат врз тесните и стрмни сокачиња. Велес е град на многу џинови од нашето културно-историско минато. Димитрија Чуповски, Рајко Жинзифов, Коле Неделковски, Кочо Раци. Тоа е град на Јордан Хаџи Константинов Џинот. Јордан Хаџи Константинов Џинот е роден во градот Велес при крајот на 1820-та или во почетокот на 1821-та година. Од семејството Хаџи Константин, татко му, кој што бил вработен во црквата Свети Спас. Во својата учителска работа се борел докри да го внесе народниот јазик во училиштата, потоа за равноправно школување на машките и на женските деца. Исто така обрнувал големо внимание и на борбите против народните суеверијања. Се наоѓаме во куќата на Јордан Хаџи Константинов Џинот, наш истакнат природбеник од средината на 19 век, кој целиот свој живот го посветил за воведување на македонскиот јазик во наставата. Се роди 1821 година, а починал во Велес 1882 година. Често пати го поради својата активност, често пати го менувал своето место на живење, живеел во Велес, во Скопје, во Солон и во другите соседни градови во на просторите нали, на Македонија, како што е во Скопје. Престојал во Цариград и во Белград и така надолу. Велес како град својот најголем расот го доживува негде во средината на 19 век. Велешките трговци и зелечки тргуваре со западноевропските трговци, својата стока ја извезувале на запад и ево овде може да видиме една фотографија, која е, овој, не е фотографија, него е цртеж, како велешките трговци со гемии по реката Вардар, која во тој период била пловна и носеле своите стоки во Солна на 19 век, односно почетокот на 19 век, како резултат на тоа е тој економски развој, Велес се издигнува економски и е овој во Велес е отворено првото основно училиште во црквата на Свети Ѓорги 1820 година, 1857 година е формирано првото средно училиште во Македонија. Значи, првото основно училиште и првото средно училиште се формирани во Велес. Џинот престојувал, значи учел во Самоков во Бугарија, потоа престојувал исто така и во Солун учел, каде што се стекнал со многу знаење на него Солун, кој покасно го пренел овде во како учител на него во Македонија, поточно во Велес, го отвора своето училиште, почнува да работи во Велес,
но бидејќи неговата цел било да воведе македонскиот јазик во наставата, често пати бил прогонуван од своите од грчкиот овој владика што бил уведен и некој чорбач. По завршување на образованието во Самоков и Солун, Џинот се вратил во родниот град и почнал да ги учи децата во својата куќа во малото Прцорек. Таа учебна 1838-39 започнува неговата борба за воведување на народниот јазик во училиштата. Наставата ја изведувал по познатиот ланкестарски метод, метод на заемно учење, односно пренесување знаење од ученик на ученик, а во училиштето вовел и посебен војнички режим. На 10 деца назначувал по еден од башија, кој носел црвена панделка на рамото. Потоа, на повисоко скалило, имало чауши со жолта плочка на градите и на крај јузбачи со дрвени сабји на појасот. Тие се грижеле за редот во училиштето и ги воделе помалите деца дома. Џинот, пладневните молитви со учениците ги изведувал на улица, каде се собирало мноштво народ за да ги гледа дисциплинираните ученици и нивниот строг учител. Негово најзначајно дело е таблица Первоја, која учител служило како букварно или како ученичко помагало во наставата. Соработувал со Цариградскиот вестник и поради неговата активност, како што реков, бил често пати прогонуван и во еден период е однесен во Адена, во Турција, каде што бил околу 3 години и на пат кон Адена, ќе видите фотографијата, едното око му е истерано, нали, со камшик од заптија, така да тој ќе остане со едно око. Тој во Адена ќе остане околу 3 години, но поради своите врски што ги имал со Цариград и некои негови близки пријатели, ќе биде ослободен и се враќа во Велес и престојува во оваа куќа, каде што сега се наоѓаме, и животот завршува овде со својата сестра. Куќата, како што претходно ја видовте, нели? Првенствено требало да биде училиште, но поради разбирани причини знае не дошло до реализација на таа идеја на Џинот. Неговиот гроб се наоѓа во црквата Свети Спас. 4 децении Џинот неуморно работел за воведување на народниот јазик во училиштата низ Македонија. Поради својот жив темперамент, постојано доаѓал во судир со сите владици и чорбаџи, со разни учители кои не се согласувале со неговото мислење. Според кажувањата на неговите блиски, тој бил човек со среден раст, слабичок, со тенки правилни црти на лицето, облечен европски, не пушел, не пиел, бил вегетаријанец, начитан, со модерни сваќања за животот и во се одскокнувал од својата средина, па затоа од неа најчесто бил лошо разбран. Постојано наоѓајќи се во борба, принудуван често да го менува местото на живење, апсен и прогонуван, Џинот како да немал време за лична среќа. Умрел како неженет човек. Каде точно се наоѓа неговиот гроб не е познато, но и денес во црквата Свети Спас стои спомен плочата што по неговата смрт ја подигнала неговата сестра Марија Маца Џинова.